Добар ден, ова се вестите на Телевизија Плюс. Книжниот фонд на библиотеката Тане Георгиевски е збогатен со нови 314 наслови или вкупно 885 книги за набавката што беше извршена кон крајот на претходниот месец од 12 издавачки куќи, јавната општинска установа одвои 337.798 денари. Набавени се белетристика, енциклопедии за деца и возрасни, стручна литература, како и на атрактивни наслови барани од читателите, изјави директорот на библиотеката Маријан Петковски, посочувајќи дека во наредниот период ќе следи набавка на лектирниот фонд, бидејќи има промени во задолжителните лектири за основците. Директорот Маријан Петковски информира дека од септември ќе започне реализацијата на проектот Подвижна библиотека, зашто се потребни дополнителни книги кои ќе се одвествуваат со потребите на овој нов проект. Петковски додава дека согласно набавната политика и услугите кои од година во година ги подобруваме, се бележи континуиран раст, односно зголемување на членството во библиотеката. Така и минатата година има зголемување на членството споредбено со претходната година за околу 20%, што е добар показател дека библиотеката се движи во вистинска насока со обновување и зголемување на книжниот фонд и услугите што ги нуди кон корисниците. Тој информираше дека библиотеката на годишно ниво спроведува неколку набавки на книги. Во текот на годинава, Комановската библиотека започна со дигитализација на периодични изданија кои во минатото беа популарни на подрачјето на Општина Куманово, меѓу кои не познатиот Наш Весник. Јавното предпријатие Чистото и зеленило во иднина ќе издава под закуп парасто салата, одлучи вчера Советот на Општина Куманово. Со одлуката која помина без расправа од страна на членовите на Советот, значи дека овој простор ќе се издава со електронско надавање по цена од 67.800 денари месечно, односно 800.000 денари на годишно ниво. Ваквата одлука на предпријатието ја образложуваат со фактот дека поради долгите тендерски постапки не се конкурентни на пазарот за повеќе да можат да заработат од кирија. Петмина вработени ќе бидат распоредени во другите одели. Сува трева запчара се запалила во атарот на селото Тромеѓа, информира денеска од регионалниот центар за управување со кризи. Пожарот измупнал во вечерните часови, односно нешто пред 22 часот, кои пожарникарите на територијалната противпожарна единица Куманово излегли на терен. Интервенцијата траела 45 минути, пошто огнот бил локализиран. Причините за избнувањето на пожарот се непознати. Територијалната противпожарна единица Куманово во првите 6 месеци од годинава бележи помал број интервенции во однос на истиот период минатата година. Според податоците на Кумановската противпожарна единица во првата половина од годинава се регистрирани 124 интервенции што се должи на поволните временски услови, претежно ренежливото време кое го зафати Кумановско и поширокиот регион. Лани во овој период од годината се случиле 174 интервенции. Во последните две недели имавме значително помал број интервенции на отворено во однос на минатата година. Се уште има да ги наречам традиционални пожари на отворено кај местноста Баграм Бања и во селата во Куманово. Останато се пожари во урбана средини на патнички моторни возила, изјави командирот Дејан Илиевски. Според Илиевски, секое лето на ово место интервенираат по неколку пати дневно на една иста локација во населбата Перо Чичо, иако станува збор за мали пожари. Според статистиката на противпожарната единица, најчесто човекот е главен фактор за настанување на пожари. Противпожарната единица во Куманово располага со 8 противпожарни возила. Тие го покриват регионот на градот и средните две општини и засека според командирот доволно добро се екипирани. Жителите на улицата Ѓорче Петрово на селбата Перо Чичо утре ќе останат без електрична енергија во период од 8 до 13 часот. Како што информираат од регионалниот центар за управување со кризи, во текот на денешниот ден прекини имаше на повеќе локации во Кумановско-Липковскиот крај. Станува збор за најавени прекини од страна на Евана Македонија поради интервенција во мрежата. Вкупно 1527 крвни единици дарувале Кумановци во првата половина од годината во 24 крводарителски акции кои ги организираше Црвениот крст, информира денеска надлежните од организацијата. Ова бројка на крводарување зголемена во однос на истиот период од лани за 114 крвни единици.
Првата половина од годинава благ порасна бројот на крводарувањата се забележува меѓу граѓанските организации и приватни компании кои почнаа да организираат акции на одделението за трансфузиона медицина во Куманово при општата болница според информациите на Комановскиот Црвен Крст, најчесто крв даруваат редовните крводарители. Граѓаните се повеќе се свесни за хуманиот аспект од крводарувањето, што според Ива Младеновска, стручен соработник за крводарителство, прва помош и здравствена превентивна дејност од општинската организација на Црвениот Крст, се должи на континуираните апели на организацијата за вклучување во акциите, одлична соработка со Институтот за трансфузиона медицина и поддршка од медиумите. До крајот на годинава планирано е да се одржат уште 20 акции, а во текот на летниот период ќе бидат организирани и две вонредни акции во јули и август. Меѓу редовните крводарителски акции планирано е да се одржат акции со граѓански здруженија, средни училишта, во јавни институции и установи и приватни компании. Комисија за политички систем во собранието одногласно го усвои предлог законот за намалување на надоместокот кој претениците го земаат за патни трошоци. Наместо на надоместок од 30% за цена на горивото по изминат километар, претениците ќе добиваат 10% помалку, односно 20%. Измената дојде откако јавноста жестоко реагираше на сумите кои ги земале претениците за патни трошоци. Претениците од УИ претходно побараа овие надоместоци целосно да бидат укинати, но наместо тоа се усвои намалувањето. Неретко се случува сами да се упатите на долго патување со вашиот автомобил. Искуствата покажува дека долгите часови во автомобилот и чувството дека сте сами зад воланот предизвикува физички и психолошка исцрпеност кај возачите. Имајќи го ова во предвид, Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата има неколку совети за тоа како да ја задржите концентрацијата и како да останете безбедни тогаш кога сте сами повеќе часови зад воланот. Поставете си разумни граници и разумна цел пред патувањето. Лажната самодоверба и размислувањето од типот можам да 12 часа без одмор или можам да возам 800 км без паузи, оставете ги настрана. Бидете реални и умерени во поставувањето на целите и очекувањата, затоа што безбедното пристигнување на крајната дестинација вашиот врвен приоритет. Долгото возење сам во автомобилот предизвикува физичка и психолошка истрпеност кај возачот. Во таква ситуација, за да задржите фокусираност и концентрацијата, важно е да останете позитивни и да искористите ова можност да заобиколите по патот таму каде што вас најмногу ви се допаѓа, да застанете таму каде што најмногу посакувате, да слушате музиката или радиостаницата која вие најмногу ја посакувате, да јадете или да одморите тогаш кога вие посакувате. Бидете позитивни и активни и на тој начин ќе останете концентрирани, енергични и ќе се чувствувате помалку замор. Едноставно дадете му поголема содржина на вашето патување. Планирајте и организирајте го патувањето со оглед на тоа дека сте сами во автомобилот, тоа значи дека е и одлична можност да го организирате патувањето тогаш кога вам најмногу ви одговара, односно да патувате тогаш кога сте подготвени, одморени, кога ви се завршени сите обврски, кога ви е завршена техничката проверка на возилото и така натаму. Утврдете го распоредот на активноста која вам ви одговара и едноставно следете го. Основниот суд Скопје 1 ги осуди на вкупно 79,5 години казна затвор, 7 темини обвинети за обидот за убиство на пратеникот Зиедин Села. Во образложението на судот е наведено дека обвинетите се виновни дека со умисла се обиделе да губиат пратеникот Зиедин Села, откако на 27 април 2017 година врегле во собранието на Република Македонија и се упателе во прес центарот на собранието каде што бил и пратеникот Села. Никола Војминовски и Александар Јаневски тошта се осудени на 13 и на 6 години затвор и ова се двете најголеми изрешени казни во овој случај. Со 69 гласови за, еден воздржан, пратеникот Ферид Мухиќ и ниту еден против, собранието по втор пат го изгласа договорот за името со Грција. Само 27 минути траеше собраниската седница на која не присуствува пратениците од опозицијата. Од коалицијата за заедничка Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, била дека нема да партиципират во како што го нарекува капитуланскиот договор, го советува председателот Ѓорги Иванов и овој пат да не го потпише указот и предупредија да не биде ставен во употреба без потпис на председателот, бидејќи тоа е кривично дело кое не застарува. Времето денеска во Куманово беше сончево и топло со максимална дневна температура од 29 степени. Слично време метеоролозите најавуваат за утре. Максималната дневна температура утре ќе биде за 1 степен повисока, односно ќе изнесува 30 степени Целзиусови. Во попладневните часови се очекува изолирана нестабилност проследена со грмежи и врнежи. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер.